Пелистерските води се уште едно големо богатство што го има Битола. Научниците пресметале дека веќе во третиот милениум човештвото ќе се соочи со еден од најтешките проблеми – немањето доволно чиста вода за пиење. Тоа што најголемиот дел од земјината површина е под вода, ништо не значи. Онаа вода која излегува од пазувите на земјата, изворска како што ја вика народот, е вредност која што не може да се мери со ниеден друг дар на природата. Во времињата што доаѓаат, оној што ја има е вистински среќник. Битола не е град покрај големи води, но ги има, зашто над неа е Пелистер, познат со ова богатство, добиено по природен пат или од вештачки акумулации. Низ вековите многу патници на мерници, патописци, војни, добронамерни или со друга цел, напишали или кажале дека овој град водата ја имал во изобилство. Така познатиот патописец Евлија Челебија, уште пред неколку векови запишал: «Во тола манастир има над 500 чешми. Низ неа врви брзата и бистра планинска река Драгор, која го прави градот неповторлив. Сите води бистри како солза, се слеваат од уште поубавата блиска планина». Не изрекол само овој небитолчанец ваквата констатација, воодушевен од щедроста на водите што ги видел во нашиот град. Ги има и други. Но она што е уште позначајно, времињата врвеле, урбаните потреби за вода од ден на ден растеле, а со нив и оваа течност станувала се попотребна. На вистина водите на Пелистер и неговата околина се вистинско богатство за градот. Дивното користење има уште една предност. Во поголемиот дел од годината, тие се користат природно, односно директно од изворишта, планински и без употреба на погонска енергија, со што се заштитува околината од загадувањето. Да тргнеме од Пелистерските реки. Нив ги има повеќе со кристално чисти води, какви можеме да видиме само на туристичките и другите проспекти со пропаганден карактер. Ова не значи дека и овде не стигнала заедничката неволја што го мачи современото човештво, наречена загадување на човековата околина. Од Пелистер и деловите на Баба планина, кон градот се слеваат повеќе вакви реки и други водотеци. Од нив најпознати се Сапунчица, Црвена река, Лак поток, Магаревска река и други води. Над градот, еден дел од нив ја формираат реката Драгор. Додека Пелистерските води од северната страна, како што се Ротинска река, Цапарска река и Шемница, се слеваат во Стрежевското езеро. Кога се зборува за Пелистерските води, украс на планината се и многобројните чешми. Така, уште на влезот на Националниот парк, неколку чешми го свртуваат вниманието, како што е она од дрво што е направиле вработените од оваа организација. Низ планинскиот простор има и други чешми, кај Палиснопје, Ѓоргов камен, до планинарскиот дом на Големо езеро, по трагите од мразот на Дебел рид и други. Сите овие чешми и кладинци дават посебен живот на планината. Истовремено, тие си нешто друго. Зборни места за посетителите, на случајните минувачи, берачи на шумски плодови, како и на другите љубители на оваа природа. Честопати таму е закажано место за одмор, за појадок, но и посебна кота од каде се собираат нови сили за освојување на напорните височини. Од искусните планинари, овде може да се чуи по некоја поука и за опасностите што ги крие тукашниот престој,
зашто дивата природа често знае да изненади. Ќе ви кажат дека чистата и ладна вода не сме да ви измами. Треба малку да се одморите, па дури тогаш да ја задоволите вашата жет. Ќе биде осиромашена оваа приказна за Пелистер и неговите прочуени води, ако не кажеме нешто и за познатите глацијални езера, големото езеро и малото езеро. Тоа се најсигурните сведоштва за времињата кога овој простол бил под ледници. Со право и кај научниот свет предизвикува голем интерес. Големото езеро се наоѓа на надморска височина од 2218 метри. Долго е 233, широко 162 метри. Најголемата длабочина му е 14,5 метри. Само неколку километри северозападно од големото езеро, на надморска височина од 2180 метри, е малото езеро. Тоа е долго 79, широко 68, а длабоко 2,6 метри. Како и моликата, и овие езера се еден вид живи фосили од времето на Тертиерот. Зашто тешко ќе се најде посетител кој се искачил на овие височини, а да не се задржи пред волшебните чуда на оваа природа. Престојот во планинарскиот дом, што се наоѓа непосредно до големото езеро, и колку да трае се чини, е премногу краток. Во овој несекојдневен планински амбиент има за секој по нешто што ќе го доживее како незаборавен миг. Дали е тоа чистиот воздух што се граничи до идеалност? Или е ледената вода од блиската чешма што може да се пие и во најжешките месеци од годината? Или пак тоа е имагинација на вашата фантазија, која, гледајќи ги овие чуда на природата, ве враќа назад, не во вековите, туку далеку некаде во изминатите милениуми. Да се дочека тука изгревот или залезот на сонцето, велат е вистинско доживување од видената волшебна слика, распната меѓу земјата и небото. Ако еднаш дојдете до оваа исконска убавина, од овој друг свет, останете колку што можете подолго во ова царство на тишината. А за Пелистерските води се добива еден чуден впечаток дека во овој божествен свет само водите се движат, а се друго се претворило во убавина. Од овде може да се оди и на самиот крај од оваа патешествие, на врвот на Пелистер. Ќе ви треба неколку часа пешачење нагоре. Треба да се знае дека на врвот, кај антената, може да се стигне и по другите патишта. Од големото езеро е еден од нив. По патот можете да се одлучите да поминете и покрај малото езеро. И тука има што да се види. За неполни 2 часа нормално одење може да се стигне до целта. Се зависи од темпото на одењето, составот на групата, временските прилики. Планината не признава секогаш временски ограничувања. По криволестиот пат нагоре, во зависност од годишното време, дневната видливост и желбата што повеќе да се соберат впечатоци и од овој, може би еден од најинтересните делови на патувањето низ Пелистер. Искористете ја приликата вашите очи да видат одеднаш 3 земји. Во еден момент, како на дланка лево пред вас ке излезе целото Преспанско езеро, а десно Битола, Пелагонија, кај Макчелан.
Големата височина и разредениот воздух го прават своето. Врвовите ви се скоро надофат, но никако брзо да се стигне. Во еден момент, најпосле се најдовте на 2601 метар. Тоа е врвот Пелистер. Оттаму на горнина повеќе нема. Може би ќе ви изненади урбанизираноста на врвот и се она што е околу него. Огромна железна антена, бетонска зграда со дебели ѕидови, долги и дебели челични жици, што ја прикрепуваат антената од сите страни. Први ве пречекуваат гостолјубивите домакини. Една од посадите што е дежурна тие денови. По краткиот одмор, следува подготовка за назад. Побрзете да видите се што може да забележат вашите очи. Овде може во текот на еден ден да настанат многу промени на небото, да се доживаат сите годишни времења само за неколку часа. Патувајќи низ планината покрај реките, шумите, ливадите, планинските пасишта, познатите излетнички места, како што се оние што ги споменавме, но и другите, околината на детското одморалиште, хотелот Молика, Копанки, Широка, Седло, Ловечката куќа и другите подалечни места, уште едно друго богатство не можеше да не се забележи, необичната флора и фауна. Освен познатите пелистерски шуми, шумските плодови, лековитите растенија, необични цветови и други треви ја дополнуваат со нови содржини сликата за овој крај. Така, шумските плодови најдобро може да се видат и вкусат во летните и есенските месеци. Нив ги има во изобилство, капинки, шипинки, диви сливи, јаболка и јагоди, потоа, лешници, малини, дренки, но и печурки. Посебен интерес владее за боровинките, од кои некои семејства од овие краишта остваруваат дополнителни средства за екзистенција. Берачите на овој вкусен плод прават еден посебен декор во горните делови на многобројните ридови на планината. Нешто слично е сликата и со лековитите растенија. Исто така богатиот растителен свет овде не завршува само со шумите. По шумските појаси, речните долини, планинските ливади и пасишта, широките рудини, растат голем број тревести растенија. Нивните цветови, особено во пролет и лето, со своите бои и тонови, го дополнуваат чудесниот свет во кој што пулсира животната радост и убавина. Фауната на Пелистер не заостанува за другите негови природни богатства. Особено, заштитениот простор на паркот е вистинско царство за животинскиот свет. Бистрите планински води како да се порачани за некои видови риби, како што е ендемската пелистерска пастранка. Оно што е карактеристично за овдешната фауна и флора е определбата. Се овде да биде оставено и препуштено да действува и да се развива онака како што бараат природните закони,
нагонот за самоодржување и природната селекција. Климатските услови на Пелистер се доста специфични. Иако е релативно мал географски простор, присутни се и одредени микроклиматски појави. Од местоположбата и релефните особености на ова планинско подрачје, може да се очекува клима со медитерански и источно-континентални карактеристики, што се неоспорни. Но овде е евидентно присуството и на локална височинска клима. Токму таквите климатски прилики се забележуваат кај температурата на воздухот, сончевата радиација, брзината на ветровите, интензитетот и количината на врнежите за определено време и другите општи временски прилики. Честопати големи се температурните разлики во рамничарските делови на Пелагониското поле и оние што владеат во високите делови на Пелистер. Така во јуни и јули се случува температурата во градот да биде енормно висока, а на пелистерските врвови уште да се белее снегот. Затоа во летните месеци овие краишта се посебно атрактивни за одмор. Во текот на зимските пак месеци, кога има магла во Пелагонија и самиот град Битола, и кога температурите овдека се многу ниски, честопати на Пелистер владае вистинско лето. Тогаш, покрај скијањето и санкањето, зимското сончање е вистинска атракција за многу посетители. Затоа Пелистер е интересен за одмор и рекреација во сите годишни времења. Ваквото големо природно богатство, како што се убавините на Пелистер, создава можност и за развој на туризмот. Како релативно нова стопанска гранка, оврие вредности што ги дарила природата можат и материјално да се валоризираат. Се има впечаток дека во Битола и под Пелистерието се повеќе се сваќа ваквата можност. Покрај веќе познатите туристичко-угостителски објекти, како што се престижниот хотел Молика, детското одморалиште Пелистер, туристичкиот центар Нижополе, започаа да се градат и други објекти за ваква намена. Меѓу нив се и планинарските домови, Копанки, Неолица и оној на Големо езеро. Потоа бројните вили и други објекти кои што можат да бидат значаен сместувачки капацитет со стандарди и услуги какви што ги бара модерното туристичко стопанство, вклучувајќи ги и големите можности на подпелистерските села за развој на така наречениот селски туризам. Требаше да помине подолго време, па да почне да се остварува се она што го прави развиениот свет. Богатството на природата да се користи за своји потреби. Шумите, водите, врвовите, терените за зимски спортови, шумските плодови, естетските својства на неповторливите пейсажи, флората и фауната може да бидат најквалитетната стока што може да се продаде и од неа да се живее. Почетоците на овој план охрабруваат. Туристичката понуда на Пелистер е потенцијал кој е за почит. Природата на битолскиот убавец го направила своето. Натаму, човекот е на потек, а со него и повеќето обштествени организации и асоциации
кои се грижат за искористување и заштита на природната околина. Она што може да се види овде влева оптимизам и уште подобри денови за развој на туристичкото стопанство во овој дел на нашата земја. Се случувале нови простори, голем број историски и културни настани низ вековите. Останале оттогаш бројни сведоштва за постоењето на повеќе цивилизации како духовен континуитет на она што се случувало, добро или лошо во минатото. Ги има овие вредности од порано, но и од поново време. Цркви, манастири, резби, живописи, споменични обележија, уметнички дела, народни творби. Не можел творечкиот порив да им одолее на сонцето, водите, каменот, моликата, иконите, фреските, но и бигорите на душата и лузните на времето. Затоа, тука треба да се дојде, да се почувствува горскиот здив и да се види со своји очи ова парче од земната убавина. Дори тогаш може да се заклучи, оти за него си искажани толку ласкави зборови, создадени многу уметнички дела и испеани толку многу песни. Само после тоа ќе се свати зошто на Пелистер му прилега епитетот «Планински убавец».